Добар ден, ви благодарам што сте со нас. Ова се настаните кои го одбележаа денот. Внатрешна контрола предложи дисциплинска постапка за 11 полицајци. Утврдиле дека не постапувале по пријавите на Росица согласно законските процедури. Мобилниот телефон и слушалките од денеска се забранети на пешачки премин. Зборам на телефон, извинете. Извинете, добро, Ипра ми беше од школа, се враќам да кажам. Опомени на првиот ден, казни од утре. Кривични за комунална и од општината Аеродром и од градот Скопје. Контењерите и денеска полни. Мицковски не прифаќа промена на устав без гаранции. Од СДСМ задоволни што никој не ги отфрлил нивните црвени линии. ДИК го заклучи избирачкиот список. Левица со представка до Уставниот суд и кривични пријави ќе одговори на упатството за платено политичко рекламирање. Трамп со порака до Нетањаху нема да дозволи анексија на Западниот брег. А во овие вести во живо информираме за примената на новото законско решение со кое мобилниот телефон и слушалките станаа забранети на пешачки премин. Останете со нас. Предлог за дисциплинска постапка за 11 полициски службеници покрај оделот за внатрешна контрола за постапувањето по пријавите на Росица Коцева. За утврдените наоди писмено било известено и јавното обвинителство за натамошно постапување. Росица беше убиена од нејзиниот поранешен партнер за чии закани таа редовно пријавувала во полиција, а кога го стори убиството имали условна казна. 11 полицајци од СВР веле се дадени на дисциплинска поради непостапување по кривична пријава која ја поднела убиената Росица. МВР соопшти дека одделот за внатрешна контрола по извршени детални проверки за настаните кои ги пријавувала жртвата, овие полицајци не преземале действија согласно законот. За 11 припадници на Велишката полиција МВР го известило и јавното обвинителство. Во најголемиот дел од случаите полицијата постапила согласно законските процедури, зашто била поднесена и кривична пријава против пријавениот, која заврши со условна пресуда во судска постапка. Сепак, внатрешната контрола утврди дека во дел од претходните пријави на жртвата не било постапено целосно согласно законските обврски и процедури. Соопшти МВР. Оттаму нема информација за кои пријави внатрешната контрола утврдила дека полициските службеници не постапиле по закон. Росица беше убиена од нејзиниот поранешен партнер, кого го пријавувала во полиција 7 пати од почетокот на годинава. Во обвинителството имало постапка за него додека тој бил осуден на условна казна. За случајот со убиената Росица јавноста реагираше бурно бидејќи таа повеќе пати барала помош од надлежните органи. Повеќе граѓански организации невладини и вчера протестираа пред собранието. Миријана Давидовска, Сител телевизија. Од денеска на сила се новите законски измени со кои мобилниот телефон и слушалките се забранети на пешачки, премини и велосипедска патека. Како се применува законското решение на терен провери колешката Тамара Дичовска. Имаме во живо во овие вести. Тамара, имаше ли денеска работа за полицијата? Па можам да кажам дека полицијата денеска имаше полни раце работа, со оглед на тоа што и дури ние бевме на терен, односно на обиколка на неколку крстосници, имаше голем број и на граѓани и на велосипедисти кои што користеа и слушалки и мобилен телефон и дури поминува улица и дури возеа или велосипед или електричен тротинет. Сепак станува збор за ново законско решение, на граѓаните ќе им биде потребно некое време да се навикнат, па затоа денеска прв ден откако стапија овие измени на сила, полицијата не ги казнуваше со оние предвидени казни од 40 евра за пешаци кои користат телефон или слушалки и 50 евра за велосипедистите и оние кои што возат електричен тротинет, туку само им пишуваше опомени. Некои граѓани воопшто не знаеа дека денеска овој закон стапува на сила. За едни е добар, вела дека ќе подобри безбедноста во сообраќајот, особено кај пешаците, кај други пак вела дека е тешко да се одвикнеш од мобилен телефон, дури пешачиш и поминуваш улица. Велат пак некогаш можеби станува за итна ситуација каде што мораш да го користиш мобилниот телефон и дури поминуваш улица. Деталите од денешната обиколка и како беше спроведувањето на законот од првиот ден ги гледаме во приложение. Од денеска важи законот со кој се казнуваат пешаци кои поминуваат улица користејќи слушалки, телефон и смарт часовник, а истото важи и за велосипедистите, оние кои се на тротинет или мотор, а користат електричен уред.
Во моментов полицијата опоминува пеша кој што помина на пешачки премин користејќи мобилен телефон. Но денеска намесно казни полицијата само со опомени ги опоменува граѓаните кои што не ја почитуваат оваа законска мерка. Опомените кои ги пишува полицијата важат само денес, со оглед дека денеска стапија на сила измените на законот за сообраќај. Да, зборам на телефон, да. Извинете, па добро, ипра ми беше од школа, се враќам да кажам. Казните кои ќе се пишуваат се 40 евра за пешаци кои користат слушалки и телефон, дури поминуваат улица, а 50 евра за велосипедисти и оние кои возат тротинет или мотоцикл. Денеска имаше полиција речиси на сите булевари. Иако дел од граѓаните знаеа и кога поминува улица не ги користеа телефоните, имаше и такви кои не ја почитуваа оваа мерка. Некои не ни знаеа дека од денеска важи овој закон. Некои се согласуваат со него и велат дека ќе подобри безбедноста за пешаците, но некои сметаат дека не може целосно да се ограничи користењето телефон. Некој што се движи низ улица со слушалки на уши, треба одма да престане, затоа што животот загрозувачки. Зависи до ситуацијата. Ако е нешто многу важно, јас би мислела дека треба да се опрости и да се дозволи, ама сепак треба да се пази на улиците. Не само и ние, туку и тие што возат, нели? Дали знаете дека денеска се казнува ако носите слушалки? Не знаев денеска дека почне извинета. Нели е зелено за пешак? Си поминува, прави муабет на телефон. Дали ќе биде касна? Што мислите, треба да биде? Ја мислам дека не треба, бидејќи е зелено за него. Сам дека е многу паметно дека требаше многу порано таа да се донесе. Од МВР апелираат до сите учесници во сообраќајот да го почитуваат законот. Почнува примената на измените и дополнувањата на Законот за безбедност на сообраќајот на патиштата, кои се усвоени со цел да се унапреди безбедноста на најранливите категории на учесници во сообраќајот и да се намали бројот на случајни сообраќајни незгоди како последица на невнимателно однесување во сообраќајот. Измените за пешаци се воведени за да не се деконцентрираат и да не им се намали вниманието од електронските уреди, дури поминуваат улица и дури се движат на велосипедска патека, додека пак за велосипедистите и оние кои користат тротинет и мотоцикл да не им се намали стабилноста и сигурното управување со возилото. Тамара Дичевска, Сител телевизија. Откако камерите на улиците и автопатиштата ќе почнат со работа, ќе се зголеми обемот на работа на судовите, но и на казнено-поправните домови, очекува експертската јавност. Пред официјалната примена на системот се работи на измени кои ќе овозможат целосна функционалност. Системот од камери кои ќе ловат сообраќајни прекршоци ќе го зголеми бројот на предмети во судовите, смета експертската јавност. Се очекува дел од граѓаните да одбијат да ги платат паричните глоби, па постапката ќе заврши пред суд. Заради напливот на такви предмети, експертите работат на промени на неколку закони со кои се предвидува и одземање на возилото. Ние во моментот менуваме повеќе закони од аспект на Safe City и би рекла дека треба во јавноста да се разбие таа една заблуда дека веднаш на првиот прекршок ќе ви го земат моторното возило. Оној кој што не сака се придржува на тие основни правила во сообраќајот и не треба да биде воопшто учесник во него. Тука мислам и на пешаци, тука мислам и на велосипеди, тука мислам и на електрични тротинети, тука мислам и на возачи на било кое моторно возило. За подобрување на законот за извршување на санкции денеска дебатираа универзитетски професори, правната фела, првите луѓе на затворите и директорот на управата. Според последните податоци за 2023, скоро 70% од затворениците биле лица што и претходно отслужувале затворски казни. Тоа значи дека ние имаме никаква или многу мала стапка на ресоциализација. Имаме во одредени оделенија да неколку стотини затвореници обслужува еден човек за ресоциализација. Има стандарди, тоа треба да бидат 30 до 50. Со планираните измени на законите за системот Safe City, како и законот за извршување на санкции, надлежните очекуваат поголема безбедност во сообраќајот и подобрување на условите во затворите. Зоран Јаневски, Сител телевизија. Кривични за комунална и од општината Аеродром и од градот Скопје. Контењерите и денеска полни. Мицковски не прифаќа промена на устав без гаранции. Од СДСМ задоволни што никој не ги отфрлил нивните црвени линии.
Кривична за комунална откако повторно сметот со денови остана на улиците. Првата стигна од општината Ајродром, кратко по овој градот Скопје поднесе пријава, ама за председателката на управниот одбор на комунална хигиена. Контењерите и денеска се преполни. Контејнерите низ Скопје и денеска останаа полни до врв. Поради депониите формирани наоколу, тротоарите наликуваат на лавиринт од ѓубре, низ кој пешаците се приморани да поминат. Многу е прљаво и навистина ова на ништо не личи. Ова е страшно за сите. Еве поминав на оваа страна, само да не поминам таму. Ужасно е, ужасно. Страшно разочарувачки. Тоа ти е жива болест. Со месеци не се исчистени контењерите. Катастрофа. Мириса не е убаво. Премногу малце контейнери има на волку население. Еве, во прашиње сме, во ѓубре сме тука со децата. А мене како ме има укасано една бубачка што не сум видела во животот таква, 2 месеца има волкава џумка од ѓубре, проѓајќи поред ѓубрето. Опасно е и за здравје се само. За несобраното ѓубре, општина Ајродром поднесе кривична пријава против комунална хигиена за загрозување на животната средина. Во изминатите 3 дена успеавме да собереме 24 тони комунален отпад од домакинствата во Ајродром, работа која градското комунално предпријатие не ја изврши. Ова беше возможно само благодарение на ангажманот и трудот на работниците на јавното предпријатие за комунални дејности на општина Ајродром. За загрозување на животната средина веднаш потоа кривична пријава поднесе и град Скопје, но против председателката на управниот одбор на комунална хигиена Јулијана Спировска. Поради неа и незините политички мотивирани обструкции, повеќе од 3 години предпријатието е нефункционално, велат од градот. Од Сдруженијето на млади правници веќе поднесоа иницијатива за итен инспекцијски надзор во комунална, за да се утврди што се случува во предпријатието и зошто не се собира ѓубрето. Мартин Арсов, Сител телевизија. Граѓаните бараат решение за вардариште пред, а не по изборите. Од Министерството за социјална политика велат дека прават план како да ги преселат бездомниците кои живеат на ѓубриштето и да ги интегрираат во системот. Ноќеска поради пожар на депонијата во Арачиново, Скопје повторно се гушеше од лошата миризба и чадот. Решение за вардариште пред, а не после избори. Револтираните граѓани од Ајродром и Газибаба денеска продолжуваат сутринските и вечерните протести за изнаоѓање решение со депонијата. Велат дека надлежните со денови немаат слух за нивните барања. Првото барање е значи да има 24/7 надзор контрола, да се огради вардариште, да има видео надзор кој што ќе може да оди на стрим на видео, да граѓаните да знаат што се случува, да се реши проблемот со луѓето кои што таму живеат, 200 луѓе. Вчера труеше во Ново Лисиче и околните населби. Значи и колку да се прави нешто, ние повторно сме сведочи бидејќи живееме таму. Властите се на иста линија со граѓаните дека дислоцирањето на бездомните лица кои живеат кај вардариште, за кои постојат сомневања дека се потпалувачи на депонијата, е трајно решение. Од Министерството за труд и социјална политика велат дека веќе извршиле мапирање на лицата кои живеат во импровизирани услови во местноста вардариште. Следува подготовка на акцијски план со кој ќе бидат вклучени повеќе институции согласно нивните надлежности. Планот предвидува преземање конкретни чекори за дислокација на овие лица и обезбедување соодветни живеалишта во согласност со нивното основно право за достоинствен живот и пристоен дом. Истовремено ќе се работи на нивна целосна реинтеграција во системот, обезбедување пристап до образование за децата, здравствена заштита и поддршка за вклучување на работно способните лица на пазарот на трудот. Ни одговори од ресорното министерство. Вчера вечер пак пожар на депонија близу Арачиново повторно ги вознемири скопјани. Властите се сомневаат дека и овој пожар бил подметнат. Пожарникарите наишле на отворена врата, а во депонијата имало фрлено пакуван сончоглед кој горел со силен пламен. Според првичните информации, најверојатно транспортно возило насилно ја отвориле звездната врата, влегле во депонијата и истовариле отпад и артикули со поминат рок, меѓу кои и поголема количина пакуван сончоглед што предизвикал силен пламен. Намерно предизвиканиот пожар зафати дел од депонијата, а поради насоката на ветерот, чадот и непријатноста миризба се чувствуваше во поголем дел од Скопје.
и покрај големата зафатена површина, пожарот е целосно изгаснат во ранните утрински часови. Полицијата досега има осумничено над 40 на пиромани. Габриела Лескова, Сител телевизија. Мицковски не прифаќа промена на устав без гаранции. Од СДСМ задоволни што никој не ги отфрлил нивните црвени линии. ДИК го заклучи избирачкиот список. Левица со представка до Уставниот суд и кривични пријави ќе одговори на упатството за платено политичко рекламирање. Ден по објавената резолуција на СДСМ, премиерот Мицковски вели дека без гаранции нема да се менува уставот, но конкретен одговор на предложениот документ и детали за македонски црвени линии најави по изборите. Од СДСМ се задоволни што никој не го отфрлил нивниот предлог, а од Демократскиот сојуз повикаа на конкретни барања до Советот на Европската унија наместо носење резолуции кои според нив не се обврзувачки за никого. Резолуцијата на Филипче ќе добие конкретни забелешки од владата по завршување на изборите. Сепак премиерот Мицковски смета дека СДСМ на ваков начин се обидува да ги наруши меѓународните позиции на Македонија, а го повтори тврдењето дека документот содржи историски фалсификати. Без гаранции од Европската унија, Мицковски вели дека не му паѓа на памет да го промени уставот. Што со македонците од другата страна на таа граница? Што со нив? Ке се откажуваме ли секогаш како влади од македонскиот народ во соседството и на секаде во светот? Тоа јас нема да го направам. Само треба да го применат она кое што го донел Европскиот суд за човекови права во Страсбур, кое што е европска темелна вредност. Да може Омо Илинден Пирин да функционира како здружение на македонците во Бугарија. И со тоа ќе се стекне Омо Илинден Пирин со право да представи свој човек во Министерскиот совет за малцинство во Бугарија, како што имаат евреите, ерменците, турците, ромите и така натаму. Заслужиле македонците кои што според пописот во 56 година биле мнозинство во Западна Бугарија, а во 65-та магично 200.000 исчезнуваат, во следниот попис, да имаат свој представник таму. Од СДСМ пак преку соопштение велат дека е добро што ниту ВМРО ДПМН, а и ниту една друга партија не ги отфрли црвените линии. Од партијата ги негираат тврдењата на премиерот дека документот содржи историски невистини и велат дека се отворени за било какви конструктивни забелешки, кои ќе придонесат Македонија конечно да изгради консензус за прашање од национален интерес. Оставаме време, како што кажавме, да ја разгледаат. И уште еднаш ќе напоменам, и мислам дека овај апел ќе стигне до сите, затоа што станува збор за предлог резолуција, која што е за обединување, а не е за разединување и најмалку за политички препукувања. Документот кој вчера го презентираше Филипче содржи 10 точки и временска рамка до 10 февруари за спроведување на уставните измени. Јазикот, идентитетот и историјата се црвените линии за кои не се преговара, но резолуцијата не предвидува напуштање на преговорите со Унијата при ново бугарско вето. Од Демократскиот сојуз пак бараат партиите да престанат да носат резолуции кои не се обврзувачки за никого, а Македонското собрание да испрати барање до Унијата, историјата, идентитетот и јазикот да не бидат основа за блокади, а Бугарија да ги спроведе пресудите на судот од Страсбур. Деспина Тодоровска, Сител телевизија. Председателката Силјановска Давкова и министерот за надворешни работи Муцунски во Њу Јорк одбележаат 30 години дипломатски односи со САД. Не може да бидете мали кога имате големи пријатели, порача председателката на свеченоста по повод 30 години од воспоставувањето на дипломатски односи со Соединетите Американски држави, која вчера доцна вечерта по американско време се одржа овде во Њу Јорк. Посакувам и во следните 30 години да продолжиме со стратешкото партнерство, бидејќи живееме во време-невреме. Со голема меѓусебна доверба со САД гледаме кон заедничката иднина што ја споделуваме, порача шефот на македонската дипломатија. The partnership between our country and the United States is built on values, it's built on trust, and it's built looking towards a common future that we share. We are looking forward to the next 30 years of a partnership built on values, on self-confidence,
and build on a global alliance which will only grow stronger and stronger. Настанот се одржа во еден од наелитните њујоршки ресторани сопственост на македонски иселеник. Пред присутните гости, најголем дел македонски иселеници, председателката вети многу повеќе грижа за диаспората и се извини за, како што рече, сите неправди кои им биле нанесени во изминатите години. Она што мислам дека час поскоро треба да го направам е да го конституирам Советот за диаспора, за да може преку него континуирано да си ги регулираме односите. На агендата денеска шефот на дипломатијата има билатерална средба со својот колега од Португалија, пошто македонската делегација се сели во Детройт на голем настан кој го организира Обединетата македонска диаспора. Од Њујорк за Сител, Филип Поповски и Александар Спасовски. Левица со представка до Уставниот суд и кривични пријави ќе одговори на упатството за платено политичко рекламирање со кое тие немаат можност да користат од буџетските средства за предизборен маркетинг. Лидерот на партијата АПСИ смета дека решение постои за сите да бидат задоволни. Од агенцијата велат дека ги почитувале законските одредби. Левица и Знам дефинитивно остануваат без платена реклама за изборите од страна на државата, потврдуваат од Агенцијата за медиуми. АВМУ денеска ја донесе конечната верзија на упатството за локалните избори, којот платена реклама ги исклучува партиите што имаат пратеничка група, но не се во топ 4, како што предвидува изборниот законник. Советот на агенцијава утринава едногласно е отфрлил представката на Левица дека распределбата на минутите реклама и простор на порталите не е фер. По ваквата одлука Пасиев најави иницијатива пред Уставниот суд со барање за времена мерка веднаш вон сила да се стави упатството на АВМУ. И предосеќам како професор по право дека овој случај ќе заврши во Страсбур, но тоа би траело 2-3 години од сега, така што штетата која сега ни е нанесена, ние парично ќе ја вратиме по 2-3 години, но ќе биде удар врз демократијата во Република Македонија. Тие толкуваат и се држат како слеп за стап за зборот двете, а ние се држиме за зборот најмногу и зборот може. Тоа значи може, но не мора да добијат се, затоа што законот треба да се прилагоди на реалноста, а не реалноста на законот. Во овој случај имаме трет субјект, тоа се Знам во власта и Левица во опозиција. Лидерот на Левица најави кривични пријави за членовите на агенцијата и на Државната изборна комисија. Вчера Пасиев поднел и измени на изборниот законник. Според изборните правила, право на реклама имаат двете најголеми партии на власт, двете најголеми партии во опозиција, партиите со помалку од 5 пратеника и вон парламентарните учесници на изборите. Знам и Левица имаат по дури 6 пратеника и не влегуваат во ниедна од овие категории. Не е возможно и учесниците на изборите сами од сопствени средства да си откупат рекламен простор за кампањата. Па така, единствен простор за реклама на Левица и Знам ќе биде бесплатното рекламирање што го нуди јавниот сервис и собранискиот канал. Од ДИК и АВМУ признаваат дека има недостаток во изборниот законник, но велат тоа може да го реши само собранието и дека сега мора да постапуваат по тековните правила. ДИК нема никаква врска со упатството на АВМУ. ДИК нема надлежност за распределбата на времето и средствата за рекламирање. ДИК нема овластувања да ги определува партиите кои имаат право на рекламирање, коментираат од изборната комисија. Дека има пропуст вчера коментира и од ВМРО ДПМН и Знам, но таму велат дека Левица имала повеќе години да предложи законски измени. Дополнително, бидејќи ВМРО ДПМН ги поддржува кандидатите на Знам во Центар и Куманово, оваа партија ќе отстапи дел од својот рекламен простор на партијата на Димитриевски. Катерина Нешкова, Сител телевизија. Државната изборна комисија денеска го заклучи избирачкиот спис со вкупно 1.832.415 запишени избирачи ќе може да го остварат избирачкото право на локалните избори. Државната изборна комисија го заклучи единствениот избирачки список за локалните избори на 19 октомври. Вкупно 1.832.415 запишани избирачи ќе може да го остварат своето избирачко право. Своето право на глас ќе го остварат и 112.000 избирачи кои се на привремена работа или престој во странство, 2.162 избирачи кои се во притвор или извршуваат затворска казна и 450 избирачи од домовите за стари лица. Денеска Државната изборна комисија на 26 септември
го заклучува избирачкиот список за спроведување на изборите за членови на советите на општините и Советот на град Скопје, како и за градоначалници на општините и за градоначалник на град Скопје, кои ќе се одржат на 19.10.2025 година. Од вкупно регистрирани 3480 избирачки места, на 132 места во 32 општини низ државата кои имаат помалку од 10 гласачи, својот глас ке може да го дадат во најблиското избирачко место. На наведеното избирачко место општинските изборни комисии нема да испраќаат избирачки одбори и истите, гласачи ќе го остварат правото на глас во најблиското избирачко место со запишани над 10 гласачи на односната општина. Согласно раковникот на Државната изборна комисија, од понеделник официјално стартува изборната кампања во која кандидатите за градоначалник и советите во општините и градот Скопје преку директни средби со граѓаните ќе се обидат да добијат што повеќе гласови на своето конто. Ивана Соколовиќ најдова, Сител телевизија. Резолуции и контрарезолуции. Има ли надеж за македонските евроинтеграции? Дали темата Бугарија се враќа предизборно? За предлозите на СДСМ и реакциите на ВМРО-ДПМН. Тема на денот со политичкиот аналитичар Петар Арсовски. До Фондот за здравствено осигурување биле доставени уште 5 сомнителни досија на кардиолошки пациенти и за нив ќе се проверува дали интервенциите биле направени без потреба во приватните здравствени установи. Уште 5 досиеа на кардиолошки пациенти се доставени до Фондот за здравство со сомнеж дека им биле правени непотребни интервенции во приватни болници. Предходните 8 случаи се разгледани од стручната комисија формирана од Министерството. Министерот истакна дека нема да се даваат делумни информации, туку ќе излезат со конечен извештај дали и какви злоупотреби се правеле. Домашната комисија вчера имаше состанок, заврши со 8 наоди случаи што ги имаме. Имаме уште 5 други, ќе продолжат во вторник. Надворешната комисија ќе дојде тогаш кога ние ќе бидеме спремни за да може да продолжиме. Договорени ли се тие доктори? Не се правно договорени заради законските пречки, вака се договорени. Тоа ќе биде после изборите потпишување на договорот со нив. За наводите изнесени од кардиологот Сашко Кедев, кој кажа дека во приватни болници на пациенти им биле правени интервенции на срце без медицинска оправданост. Премиерот рече дека кога нешто доаѓа од светски експерт, мора да има позадина. Целосно ќе се проверат сите индиции и ќе има одговорност. Моето мислење за академикот Кедев и неговите констатации е прилично голема индикација за да велико врвна индикација за да се превземе веднаш нешто и да се открие што е правено и дали е правено. И сите индиции кои што беа изнесени да се проверат целосно, затоа што кога еден човек, таков светски стручнак, тоа го кажува, тука мора да има позадина и мора да ја откриеме таа позадина. Премиерот најави интегрирање на државните клиники за кардиологија и кардиохирургија во Национален кардиоваскуларен центар, кој е во подготовка ќе се реализира после изборите. Во меѓувреме недостигот на анестезиолози на државната кардиохирургија, каде имаат само 2 вакви специјалисти, ќе се дополнува со доктори од регионот, за да се зголеми бројот на операции. Со напорите на Министерството за здравство подпишани се меморандуми за соработка со клиники од околината, од соседните држави и се чека нивно ефектуирање во најскоро време. На државната кардиохирургија денеска беше промовирано надградувањето на хибридната сала, единствена од таков тип во регионот. Александар Динев, Сител телевизија. Веќе 2 дена во Скопје се одржува регионална школа за срцева слабост во организација на Македонското кардиолошко и Европското кардиолошко здружение. Темите за дискусија привлекле лекари кардиолози не само од земјата, туку и од Европа. Предвидено е да се надоградат знаењата како на лекарите, кардиолозите и да се применат и да се покажат новите препораки кои што се европски од страна на Европското кардиолошко здружение кои што се донесени во третманот на срцевата слабост, кое што е заболување кое што фактички е последен степен на многу кардиоваскуларни заболувања и на кој начин треба да помогнеме да се превенира да не дојдеме до тој степен.
Целта е да се она што е ново во медицината, во лекувањето на срцевата слабост биде донесено и во нашата земја. Пред се новините во водичите, тоест препораките за лекувањето на пациентите со срцева слабост, тука има многу новини. Има новини во препораките за превенција на срцевата слабост, има новини нормално во интервентното лекување. Но од најголем интерес за нашата земја е да се применат и имплементираат препораките за превенција, затоа што, како што вели нашиот народ, подобро е да се спречи отколку да се лечи. Во Македонија има околу 1400 пациенти на дијализа, околу 170 бубрежно болни чекаат трансплантација. Околу 170 болни, од кои најмладиот има само 15 години, чекаат трансплантација на бубрек. Во изминатите години направени се 4 кадаверични трансплантации. 8 пациенти добија бубрек од почина донор. Бројката на пациенти со хронична бубрежна болест е некаде околу 2% од вкупното население. Во однос на процесот на трансплантација, ние треба да се согледуваме на другите европски држави, каде што бројката на трансплантирани болни изнесува некаде околу 30 до 40% од вкупните пациенти кои што побаруваат заместителна терапија. За жал во Македонија бројката е некаде околу, да речеме, 13-14% од вкупните болни. Ние заедно со координаторката работиме постојано да се зголеми бројката на трансплантирани пациенти. Во Македонија има околу 1400 пациенти на дијализа, а годишно бројката расте. Сдруженијето Нефрону кажа за потребата од трансплантација на органи од починати дарители. Се уште имаме огромна работа во делот на кадаверичната трансплантација од починат дарител, каде што ние заостануваме зад Хрватска, Шпанија, кои што се лидери во таа земја. Значи, таа трансплантација во Македонија е во некаква синусоида. Имаме години кога имаме по десетина трансплантации годишно, имаме години кога немаме ни една или едва и да имаме една-две. Докторите посочуваат дека има застој во трансплантациите, бидејќи за донорот да биде валиден мора да биде исклучиво мозочна смрт. Ако направиме една едноставна математика дека во нашите интензивни неги на годишно ниво се хоспитализираат 1000 пациенти, просечната смртност е 20%, од тие 20%, еве да земеме горната граница, 5% нека се мозочна смрт, ние имаме навистина еден мал пул. Борбата е тој мал пул, значи координаторите не произведуваат донори, координаторите препознаваат донори, ги обработуваат медицински и потоа одат на разговор со фамилијата. Борбата е од тој мал пул ние да бидат никој да не остане непрепознаен навремено, велам. Сдруженијето Нефрон бара зголемување на бројот на кадаверични трансплантации, подобрување на дијализата и реновирање на центарот за трансплантација. Нина Ритоновска, Сител телевизија. А во тема на денот вечерва за евроинтеграциите и актуализирањето на темата Бугарија во предизборие ќе анализираме со политичкиот аналитичар Петар Арсовски. До 19 часот останете со Сител. Пријатно!